Деновиве заврши овогодинешната наводнителна сезона од хидросистемот Брегалница, со кој стопанисува истоименото водостопанско претпријатие. Годинава во нивите кои се наводнуваат од системот се потрошени над 75 милиони метри кубни вода, што оваа сезона ја прави една од најуспешните во последните неколку години. Имено на почетокот на мај вкупните резерви изнесуваа околу 115 милиони кубици вода, а сега се преостанати нешто повеќе од 40-тина милиони. Сепак количините на вода се значително поголеми, бидејќи треба да се има предвид дека во текот на сезоната дотокот на вода во акумулацијата беше мошне висок, а дополнително беа користени и значајни количини вода од Кочанска, Оризарска, Зрновска и Злетовска река. Вкупно за наводнување беа опфатени околу 7000 хектари земјоделски површини во рамките на хидросистемот. Водостопанство Брегалница наводнителната кампања ја оценува како мошне успешна, зашто придонесоа и навремените дождови, но и исчистените вади и канали кои овозможија квалитетна дистрибуција на водата. Значајно е и тоа што во текот на производствената сезона немаше дополнително подолги сушни периоди, што овозможи богата реколта и квалитетно производство кај сите земјоделски култури.